Јавната локална библиотека Илинден одсекогаш ги поддржувала и ќе ги поддржува сите талентирани, креативни лица од нашата општина кои што нешто создаваат, творат, а сето тоа е недоволно промовирано. Бобан Стојменовски е наш сограѓанин кој моментално живее и работи во Англија и прави прекрасни фотографии. Меѓу другото, прави и прекрасни фотографии од нашето Делчево. Тоа е една од причината зошто ја организираме оваа изложба, затоа што овие фотографии од Делчево се навистина прекрасни, заслужуваат да бидат изложени и видени. Пролетта јавната локална библиотека Илинден имаше работилница на тема авторско право, како да се заштитиме или како можеме или не можеме да го заштитиме она што го создаваме и го споделуваме на социјалните мрежи. Во истиот период Бобан сподели прекрасни слики од Делчево на неговиот Facebook профил. За многу кратко време, овие фотографии ги споделија голем број на луѓе, но многу малку од нив напишаа дека овие слики се дело на Бобан. Апелираме и уште еднаш укажуваме до сите. Не ни е потребно никаков закон, никакво право. Потребна е култура и почит кон оној што нешто создава, за кога ќе го споделиме неговото дело, да го напишеме неговото име и презиме. Без разлика дали станува збор за фотографија, видео или текст. Ова во светот е нешто нормално, за кое не се објаснува и не се дебатира. Ние во библиотеката изложивме 17 фотографии од Делчево на Бобан, кои што ќе може да ги видат сите наши сограѓани. Му благодариме за соработката и се надеваме дека понатаму убаво ќе соработуваме. Ние со оваа изложба покажавме дека кога нешто се сака, се може и дека далечината не смее да биде пречка. Од име на јавната локална библиотека Илинден ги поканувам сите наши сограѓани да дојдат да ги разгледаат овие фотографии, затоа што навистина има што да се види. Пред се, сакам да ѝ се заблагодарам на директорката Билјана Петровска за поканата и за иницијативата сликите од Делчево да бидат изложени во јавната библиотека Илинден. И сакам да кажам дека Билјана Петровска е една од ретките луѓе во Делчево кои што поддржуваат и кои што се залагаат за развој на културата и културните настани во општината. А тоа е докажано преку промоции, преку изложби, преку промоција на младите, преку читање, работилници за креативно пишување и слични активности. Изложбата Делчево Above всушност представува фотографии направени со дрон од малку поинаков агол, во кои што може да се види Делчево и убавините на градот од малку повисоко. Има фотографии снимани денски и има фотографии снимани ноќно време. Делчево е прекрасно место, убав град кој што со своите убавини пленува, но не е премногу експонирано во јавноста и во државата, и преку вакви иницијативи може да биде промовирано на многу убав начин. Моментално не живеам во Делчево, живеам во Англија, но Делчево секогаш и родниот град ме влече, затоа и овие фотографии ги направив со најголема љубов. Инаку во Англија живеам и работам веќе 7 години и да, се занимавам и во Англија со фотографија, работам во фотографско студио и работам мои приватни проекти, како што се фотографија и видеа. И тоа.